Tetovsko gostivarskиот регион и денес бележи нови случаи со COVID-19. Во општина Врапчиште е регистрирано едно ново заболено лице, додека во Гостиварско во текот на изминатиот викенд имаше 9. Кризниот штаб денес одржува состанок на кој ќе разгледа состојбата. Бројката на активни случаи на подрачјето на општините Гостивар, Врапчиште и Маврово и Ростуше, заклучно вчерашниот ден изнесуваше 28. Во Тетово пак бројките се поголеми. Само денес се регистрирани 9 нови случаи со COVID-19, при што има нов кластер во општина Желино, со 3 ново заболени, додека 6 се од градот Тетово. Епидемиолозите апелираат граѓаните да не ги кријат симптомите, туку да се јават навреме кај матичните лекари, за да не завршат со лоша клиничка слика. Доминирала бројката во општина Тетово, особено во градот, и во општина Теарце, но имаме и кластер нов во општина Желино. Повеќето од новите случаеви се контакт случаеви. Може би ова е добра вест, пошто веќе имаме познати кластери од кај што ни потекнуваат и овие нови случаеви со COVID-19. Потенцијално ново жариште изминатиот период е општина Теарце, каде се регистрирани 35 случаи. Деновиве најголем број се во село Теарце, а предходно имаше повеќе во селото Слатино. Во последните денови во општина Теарце повеќе имало случаеви внатре во село Теарце, а на почетокот имаше повеќе случаеви во село Слатина. Има уште еден нов случај таму, деновиве. Најмладиот пациент во Тетово со COVID-19 од пред 2 дена е 4-месечно бебе, а заразено е 4-годишно дете, откако нивните родители биле позитивни. Во овој регион се направени 200 теста во рамки на вонредниот скрининг, кој се спроведува во соработка со матичните лекари за откривање на местата кои представуваат потенцијални жаришта и за откривање на контакти, но се уште се чекаат резултати.